Нова работна седмица, прво издание на вестите на програмата на телевизија КТВ. Јас сум Милица Младенова, вие ќе гледате вести. Добро вечер, почитувани гледачи. Вчера во Моклиште се одбележа 70 години од зверското убиство на 12-те ваташки младинци. Во историското Моклиште на целото Ваташа вчера се одбележаа 70 години од масакрот што го изврши бугарскиот фашистички окупатор на 16. јуни 1943 година. Бугарските војници и полицајци ги масакрираа Васил Хаджи Јорданов, Ферчо Поп Ѓорѓиев, Диме Чекоров, Блажо Ицев, Вано Гурев, Пане Џунов, Данко Давков, Илчо Димов, Герасим Матаков, Пане Мешков, Христо Ѓондев и Перо Видев. Свежо цвеќе на споменикот положија роднини на загинатите, представници од локалната самоуправа, општествено-политичкиот живот и представници на републичкиот и општинскиот сојуз на борците. На чествувањето дојде и првиот председател на Собранието на Република Македонија, Стојан Андов. На денешен ден, пред 70 години, овде се случи големо беззаконие и невиден злостор. Бугарската фашистичка солдатеска без судење ги измасакрира младинците. За да се застраши народот, злосторот беше извршен на најварварски начин. Младинците се убиени пред нивните помали браќа и сестри. Варваризмот беше крунисан со надменото толкување дека убиствата се роденденски подарок на принцот Кобуршки од верната му војска во новоослободените краеви. Овој настан ја зави Македонија во црно, а ехото од пред 70 години допира и до денешни времиња. Ваквите настани не само што не обврзуваат на почит и пиетет, туку не опоменуваат, сугерираат и советуваат на одговорност и разумност. Ова што денеска го правиме, утре ќе биде историја, наша историја. Не сум од оние што мислат дека историските неправди и злочини треба да се премолчуваат. Честната интерпретација ја прави историјата да биде учителка на народите. Нема народ чија историја е само розова. Нека им е вечна слава на ваташките и на сите останати жртви што се вградени во темелите на Македонија. Да паметиме и да бериме ум во главите, рече на вчерашното чествување генералот во пензија Тодор Атанасовски, сведочејќи за војните случувања во земјава и патот до денешната слобода. Иако во години, сепак професорката Марика Гркова-Ѓорѓиовска со многу емоции успеа да ја интерпретира поемата «Зора в гробје» од Лазо Каровски. Во чест на стреланите младенци беше организирана и богата културно-уметничка програма. Тогаш главен предводник била слободата, а денес кога ја имаме слободата, ние се бориме за повеќе асфалт, повеќе работни места, подобар живот. Ако направиме споредба меѓу тогашната борба за слобода и ова денешната, им симнувам капа на нашите предци, рече градоначалникот на Кавадарци Александар Панов. Денес славиме и на вистина зборот славиме не е вистинскиот збор со кој што треба да го изразиме нашето емоционално настроение овој ден, бидејќи не би требало да славиме за жртви. Меѓутоа, денес славиме за животот. Славиме за животот кој што тие младинци штото го почнаа да го живеат и мораа да го прекинат за нас. Нешто што навистина би сакал ова прилика да го поделам со вас и да го спомнам, тоа е дека за овој настан се уште има живи сведоци. Така што на сите оние кои што сакаат да фабрикуваат историја и че им биде многу тешко да кажуваат дека ова е настан кој што е во полза на македонскиот народ, да ги поистоветуваат жртвите со оние кои што го извршиле злоторството. Ние сте сведоци и знаеме многу добро во изминатиот период дека настани за кои што нема се уште живи сведоци се препишани и напишани во историографијата на нашите соседи како нивни настани. Таков е настанот кој што ќе го чествуваме во среда за тиквешкото востание. За едни тој е бугарски настан, за другите тој е просрбски или не знам, против Србите и така натаму. Тоа е чисто наш настан. Тоа е чисто наша крв дадена за темелите на Република Македонија. Исто како што е денешниот настан за кој што чествуваме, денешните жртвите кои што пред 70 години се дадени и се основа во темелот не само на Кавадарци, туку на самобитноста на Република Македонија. Неодминливо е од денешен аспект да ние како современици и како луѓе кои што имаат своји битки и своји борби, да секогаш се навраќаме на жртвите кои што се дадени
за самобитноста на Македонија. И секогаш да си го поставуваме прашањето дали на вистина ја заслуживме нивната жртва. Пред 70 и повеќе години, па и низ историјата, тогашните современици имале предизвик, а главниот предизвик тогаш покрај убавините на животот била слободата. И на вистина, кога би сакал да направам една компарација помеѓу тоа чија борба е потешка, морам денес отворено да ви кажам дека скинувам капа на сите тие кои што се бораа за слободата. Нема нешто по-скапоцено од слободата на народот свој. Токму заради тоа, од мое лично име, од името на градот Кавадарци, градот кој што е основа на темелот на самобитноста на Република Македонија, би сакал да изразам една голема благодарност до сите жртви кои што се вградија во темелите на самобитноста на македонскиот народ. Благодарност до 12-те младинци кои што го дадоа својот живот за кого што чествуваме. И секако, нека им е вечна славата, а нам нека ни дава Господ многу здравје и да чествуваме уште многу години заедно. 12 факели, 12 плутони за 12-те ваташки младинци и 100 годишнината од Тиквешкото востание. Мотоклубот Нокни Волци не жали што на нивниот 9-ти поред Байк фестивал домакин беше Кавадарци. Традиционално и по 9-ти пат годинава мотоклубот Нокни Волци го организираше балкански познатиот байк фестивал и тоа за прв пат надвор од Скопје и неслучајно во градот на виното Кавадарци. Привилегија беше 100 годишнината од Тиквешкото востание и датумот на стреланите 12 ваташки младинци. Три дена Нокните Волци приредува изненадувања за кавадарчани, мотоатракции и најразлични надпреварувања, меѓу кои надпреварот во најдолг и најгласен мотозвук. Но се чини планирано, она најубавото беше сочувано за крај. Байкерскиот викенд финиширан со 12 запалени факели од Нокни Волци, 12 испукани полутони и изредбата на духовниот хор Хармонси. За настапот на Миза зборови не се потребни, тие на сцената го оставија срцето, а публиката со кренати раце и аплауз до самиот крај. Следува и настапите уште на неколку бендови, но сена се организација на високо ниво и настан за кој уште долго ке зборуваат кавадарчани и гостите кои беа присутни. Организацијата и гостопримливоста ги поздравија на Нокните Волци кои по се изгледа не жалат што на нивниот 9-ти байк фестивал домакин беше Кавадарци. Утре по повод 100 годишнината од Тиквешкото востание во 1913 година во киносалата при Домот на културата Иван Мазов Климе со почеток од 20 часот ќе се одржи свечена академија на истата ќе зборуваат професор доктор Зоран Тодоровски, Петре Камчевски, виш кустос советник историчар, актуелен директор на локалната музеј галерија, а на присутните ќе им се обрати и градоначалникот Александар Панов. Во рамки на свечеността по повод 100 годишнината од Тиквешкото востание, утре во паркот Полана ќе биде откриен и споменикот на жртвите во Тиквешкото востание 1913 година.
со воздушна пушка, од која се испукани 3 до 4 проектили вчера во пределот на лицето. Овој погоден 58-годишниот МЗ од село Рац. Инцидентот настанал околу 18 часот, кога тој во местноста Викана Стара Чешма, во аторот на селото, го напасувал својот добиток покрај Врбачка река. Од другата страна на брегот, вербално му се заканувале 77-годишниот ЦЗ и неговиот син БЗ, исто така од село Раец, пошто следувало и пукањето. Случајот бил пријавен во полициска станица Кавадарција. Според наведеното, причина за инцидентот било местото каде МЗ го напасувал добитокот. Под паролот на СВР Велес Ненко Александров за КТВ потврдува дека лицето ЦЗ е приведено во полициска станица Кавадарци, одземена му е воздушната пушка и по целосно расчистување на случајот за истото ќе биде поднесен соодветен поднесок. Околу 70% од нововработените во германската Drexler Mayer се жени. Многу повеќе жени отколку мажи се вработија во новата германска фабрика, раководителот на Центарот за вработување од Кавадарци Благој Борисов. Кажува дека околу 1080 лица се вработени во работниот процес на Drexler Mayer, некаде од август лани до мај годинава. 70% од нив се жени. Во вкупната бројка, вели, не влегуваат оние кои се вработени со директни апликации во компанијата за повисоки работни места, а доаѓаат од цела Македонија. Некаде 10 до 15% од овие лица се од регионот, околу 900 од нив се од Кавадарци, 100 се неготинци. Некаде од јули месец натаму се очекува оваа бројка на работно ангажирани лица за кратко време да биде дуплирана. До крајот на годината се очекува фабриката да има 2 до 2.500 вработени. Потреба од работна сила има и ќе има со оглед на тоа што според најавите во финалната фаза. Бројката на вработени во фабриката ќе треба да биде околу 4.000, објаснува раководителот. Ограничување во однос на образованието кое се бара при вработување на работници немало. Биле вработувани луѓе со основно образование, но и магистри. Вработените работници во најголем дел се со средно образование. Има и такви кои се со повисоко образование и влегуваат на работа како работници, но потоа брзо напредуваат во однос на работната позиција во фабриката. Полето за напредување е отворено. Најмногу бројни се оние на возраст од 25 до 35 години, но има и помлади и постари од нив, кажува Борисов. Имало случаеви некој да се вработи во фабриката, па подоцна да се откаже од работата, што било нормален процес, а таквите биле малку, воглавно се одлучиле на такво нешто поради здравствени причини. Освен директните, Борисов ги нагласува и индиректните бенефити од новите вработувања во германската фабрика во Кавадарци. Тој открива дека бројката на невработени во Кавадарци кои се пријавуваат во центарот изнесува околу 6.000, некаде 3 до 3.500 представуваат активна работна сила. Има компании кои вработуваат, но и такви кои испуштаат работници. Имајќи го тоа во предвид, тој сепак нагласува дека има мала тенденција на опаѓање на бројот на невработените. Тука морам да нагласам дека добро работиме и со нашите многобројни активни метки за самовработување, со посредство на Центарот за вработување преку Агенцијата за вработување под покровителство на Владата на Република Македонија. Годишно и до 200 лица ни се вработуваат на ваков начин, со тенденција тој број да се зголемува, дециден е нашиот соговорник. Најави за вработување во Кавадарци има и од три други компании, од кои две се винарски визби. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени на горивата кои се намалуваат за 1 денар. Согласно нивната методологија за пресметка на малопродажните цени, цените на горивата се намалуваат во просек за 1,34%. Ова значи дека Евросупер 95, Евросупер 98 и Евродизел поевтинуваат за 1 денар и ќе се продаваат по цена од 79 денари, 80,50 денари и 66,50 денари за литар. Поединечно новите цени стапуваат на сила од вечерва на полноќ и ќе важат следните две седми. Додека едни родители се прашуваат кога своето дете да го пуштат само на летување, други своите деца ги испратија на летување или летни кампови. Младите од Кавадарци уживаат на спортски камп во Охрид, летна размена во Швајцарија и летување во Михајлово.
Многу родители стравуваат од моментот кога нивните деца ќе посакаат да одат на одмор без нив со другарчињата од училиште или со друга организација. Детските психолози велат дека не постои идеално време за првото самостојно летување, туку тоа зависи од зрелоста на детето, но и од односот во семејството, начинот на комуникација и ставот на родителите за тоа прашање. Во Македонија е традиција децата уште во основните училишта да одат сами на одмор. Во последните години некои родители за своите деца посакуваат повисоки стандарди за летување, а дел поради беспарицата ги пуштаат во старите детски летувалишта. Во последните 5 години се случува вистинска експанзија на спортски, верски и јазични кампови, а факт е дека многумина од родителите не се жалат на овој тип летување. Камповите по пливање и воопшто спорт на кој минатата недела веќе замина и дечиња од Кавадарци кои тренираат кошарка, за разлика од другите, содржат многу игра и забава во вода. Но децата учат и дисциплина на редовните тренинзи, учат да се грижат за своите работи и најважно е што учат да бидат другари и да се обидат да припаѓаат кон групата, велат нивните тренери. На мода се и летните кампови кои ги организираат невладините организации. Неколку години наназад, Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци носи млади на размена надвор од границите на Македонија. Во моментот млади превентивци се подготуваат за патување во Швајцарија. Позитивно од ваквите кампувања се размените на културата, развојот на вештината на јазикот, но и пријателствата стекнати кои младите понатаму со сигурност ги негуваат. На оваа тема психолозите предупредуваат дека ниту едно дете не треба да патува без родителите ако не е подготвено и мотивирано, без разлика колку години има. Педагозите пак со став дека родителите најмногу ги мачи детето да не се најде во тепачка во ситуација кога се користи алкохол или да не стане жртва на друга злоупотреба, како и да не добие сончаница или друга болест. Без овој страф и со сигурност дека децата ќе уживаат во природа на чист воздух и ке ги наполнат батериите, минатата недела родителите ја испратија и првата група на дечиња, ученици од Обштинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци на летување во детското одмаралиште Михајлово, кој по неколку години пауза го враќа сјајот. На летен одмор и другарување и годинава ќе се радуваат околу 2000 деца од социјален ризик за кој Министерството за труд и социјална политика обезбеди бесплатно летување, а родителите барањата ќе можат да ги поднесат до 25 јуни годинава во центрите за социјална работа. На екокамп утре заминува тим од Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Кампот е во организација на Сдружението на граѓани ОХО. Марина Грижева, Дарко Мирчевски, Марија Трајкова, Ирена Ристова и Мартин Душков се ученици во 7-мо одделение при Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци, тим кој утре заминува и до 21-ви овој месец активно ќе учествува на екокамп. Од вкупно пријавени 22 основни училишта, екотимот на Тошо Велков Пепето влезе во потесниот круг, што значи дека ќе земе учество со тимот Игра и за знаме под менторство на наставникот Христина Косовска. Инаку училиштето аплицираше со три тима предводени од координаторот на проектот Зорица Милкова. Целта на играта со која аплицираше победничкиот екотим од Тошо Велков Пепето Кавадарци е учениците да развијат свест за чување на природата, за лошото влијание на оставањето отпад при прошетките, да се запознаат со сортирањето на отпадот и можноста за негова пренамена или рециклирање, со што може да ја направат својата околина и природата поубава и почиста, да дознаат повеќе за оние кои се занимаваат со купување на сортиран отпад, пати негово рециклирање за добивање на нов производ, да се запознаат со процесот на рециклирање хартија. Само за пояснување, право на учество има учениците од 7-мо одделение од основните училишта од мрежата на екоучилиштата, наградени на ниво на зелено знаме во Брегалничкиот регион. Како резултат на успешните екопроекти и добиеното зелено знаме, и Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето доби можност да аплицира за учество на екокампот кој го организира Сдружението на граѓани ОХО. Истиот значи вклучува надпревар за креирање на екоигри и е дел од проектот Еколошко образование за зачувување на природата во Брегалничкиот регион, кој е дел од програмата за интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем.
Викендот во манастирот Свети Ѓорги во Неготино се одржа државниот надпревар за радиоаматери од Македонија. Во Организација на Народна техника на Република Македонија во соработка со Радиоаматерскиот сојуз на Македонија и Народна техника Кавадарци, викендот во Неготино во манастирот Свети Ѓорги се одржа државниот надпревар за радиоаматерите од Македонија. Во изјава за КТВ за надпреварот зборуват Звонко Стаменков, председател на Радиоаматерскиот сојуз на Македонија. Како организација броиме некаде околу 380 до 400 активни радиоаматери. И секојдневно сме присутни во етерот во Македонија. Имаме освоено неколку златни медали на светско ниво, на европско ниво исто така. Сега скоро имавме балканско првенство, кај што исто донесовме медали, значи во Македонија, во Република Македонија имаме чести посети на странски радиоматери, кои се воодушевени од нашите обуки, нашите познавање на радиоматеризмот. Во екипни првенства учествуваме скоро на сите првенства. Имаме многу, многу убави резултати постигнати досега. Учествуваме во аматерски де експедиции, значи наши екипи одат во странство, во многу држави и чест и гордост е да слушнеме радиоматер од Македонија, пример од Фиджи, од Афганистан, од сите предели на земјата, нали? Посебно задоволство е кога слушнете дека некој од другата страна на земјата, од Пацификот, на македонски јазик ви каже ви благодарам за радиоврската со Македонија и би сакал да дојдам во Македонија. Денеска сме дојдени во манастирот Свети Ѓорги да се дружиме, да се договориме за нашите идни, наредни планови и подготвени заедно со Народна техника на Република Македонија, значи да продолжиме во понатамошната едукација на младиот кадар, обука на нови радиоматери, нови конструктори, нови корисници на сите они специјалности на народна техника, нали? Млад неготинчанец има само 7 години, а неговите слики веќе се прикажуваат во Њујорк и ја промовираат Македонија. На Њујоршкиот Таймс Сквер на огромен билборд се најдоа слики од младиот неготинец Лео Стеванович, чие име е напишано над нив со огромни букви, од оздола пишува Македонија. Лео беше најподржан уметник на светски познатата организација на ликовни уметници СИМИ, доскоро Артист Вантит, во која членуваат над 500.000 ликовни творци од целиот свет. Има неполни 7 години, а веќе е толку успешен. Како награда добива 5.000 долари и медиумско представување во Њујорк. Ова не му е прва награда, но нема да биде ниту последна. Всушност станува збор за награден циклус за уметност во која може да учествуваат уметници од целиот свет, професионалци и аматери, постари од 13 години. За среќа, делата на нашиот Лео сепак се најдоа на фейсбукот на организацијата. Тој собра толку многу поддржувачи ширум светот. Многу коментари се оставени на неговата страница. Некои уметници го опишуваат како малиот генијалец, други велат дека тој работи како голем уметник и дека секој родител би бил горд со вакво дете. Трети го охрабруваат да проложи понатаму и е вистински уметник. Една наставничка по уметност за деца вели дека неговата уметност е прекрасна и дека тој се надминал себе си со уметничките вештини кои ги користи. Младиот уметник од Неготина учи во основното општинско училиште Страшо Пинџур. Уживам кога цртам во било која техника и сакам да бидам ликовен уметник како тетка ми. Многу сакам да ја видам Америка, ни рече скромното момченце. По иницијатива на група граѓани и главно љубители на планинарските спортови во Демиркапија се формира спортскиот клуб Клисура. Иницијативниот одбор, предводен од група граѓани и љубители на планинарските спортови, на ден 15.6.2013 година, одржа состанок со градоначалникот на општина Демиркапија, господин Трајче Димитриев, и му ја предложија нивната идеја за формирање на спортски клуб. Градоначалникот ја подржа во целост нивната идеја и истакна дека се што е во негова можност ќе помогне за работењето на еден ваков спортски клуб. Едногласно беше одлучено спортскиот клуб да го носи името Клисура.
За председател беше избран Александър Кненов, еден од редките мајстори на планинарските спортови и поставувач на качувачките насоки со меѓународна квалификација. Во најблиските планови на клубот со материјална поддршка на Општина Демир Капија е поставување на металниот кабел што ќе ги поврзи по крајот на реката Вардар сите сектори за качување и ќе го отвори патот кон неискористените карпи. Инаку Демиркапијската клисура представува еден од најдобрите локалитети во Република Македонија кој предвидува изворедни можности за сите видови на качување. Карпата е составена од варовни кој на места е компактен и има доволен број на пукнатини за осигурување. Карпата е интересна пред се за љубителите на нови и првични искачувања. Можноста за заштита е одлична, бидејќи релефот е погоден за користење на клинови, чокови, френдови и практично се од средствата за обезбедување. Должината на алпинистичките насоки изнесува од 200 до 250 метри. Карпата има повеќе страни на експонираност, но поради ниската надморска височина во лето се препорачува качување во сектори со сенка и во раните утрински часови. Демир Капија има приморска клима, со што летата се многу топли, а исто така и во зима е доста топло, за разлика од останатите локалитети во Македонија. Најдобро време за качување е пролет и есен, но и во зимски услови исто така може да се качува. Во моментов во регионот на Демир Капија се поставени околу 60 алпинистички насоки кои се обезбедени со алпинистички клинови. Исто така има и околу 100 опремени кратки качувачки насоки за тренинг и рекреација кои се движат во должина од 15 до 30 метри со различна тежина. Поголем број се со експанзиони клинови со различни видови на карабинери на сидриштата, а ги има и со лепени клинови. Создавање на нови насоки и реновирање на стари рути ќе биде постојана грижа за локалниот спортски клуб Клисура, при што ќе се обезбедат услови за тренинг и безбеден одмор за љубителите на планини од Македонија и од целиот свет. Следуваат информациите од спортот. Нашата ракометна репрезентација се пласираше на Европското првенство во Данска, откако синоќи во спортскиот центар Борис Трајковски во одлучувачки надпревар ја совлада Данска со 26-19. Во овој надпревар домакините докажаа дека знаат да одиграат цврста одбрана со што ја оправда улогата на фаворит и се избориа за шанса да го бранат петото место од последниот Еврошампионат. Македонија имаше предност, речи се во текот на целиот надпревар, а мала резултатска неизвестност имаше кога португалците се доближија на само еден гол негатива. Кире Лазаров беше најефикасен со 9 постигнати голови, Филип Мрикуловски постигна 6 погодовци, а чуварот на мрежата Борко Ристовски блесна со 13 одбрани. За македонската ракометна репрезентација ова ќе биде шести настап на големите надпреварувања, а лани на Европското првенство во Србија го освоја историското пето место. Енди Мари конечно ги надмина проблемите со повредите и освои трофеј на турнирот во Квинс кој ја увертира за Вимблдон. Британецот најде на отпор од страна на хрватот Марин Чилич. Мари во вистински момент влезе во посокуваниот ритам и со целосен резултатски пресврт дојде до победа и се закати со големиот пехар. Мари на самиот почеток на надпреварот поведе со 2-0, но потоа следуваше далеку подобра игра на хрватот, кој сосема заслужено го доби првиот сет со 7-5. Трето рангираниот светски тенисер славеше во вториот сет со идентични 7-5, а потоа направи брейк при вториот сервис гейм на противникот. Откако британецот поведе со 4-1, искусно ја одржуваше таа предност и успеа да слави во големото финале. Во саботата нинџицу клубот Тацуин од Кавадарци одржа тренинг во просториите на спортската сала Јасмин. На тренингот присуствуваа и гости од нинџицу клуб Бјункан од Лесковац, со кои разменија досегашни искуства и вежбаа заедно. Предводник, односно тренер на нинџицу клубот од Кавадарци е Доле Настов, кој поседува четврти дан. Инаку нинџицу представува стара јапонска борбена вештина која се користела во алармантните ситуации. Целта на овие тренинзи е секојдневно да се проучува оваа вештина и да се изгради цврсто и здраво тело. Оној кој ќе се одлучи за овој спорт преку тренинзите ќе биде изложен на пробна издржливост и проверка до која грајна граница може да ја користи својата еластичност.
На само неколку денови преди официјално календарски да започне летото, високите температури повторно не изненадија. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека иако температурите веќе се високи, сепак не се невообичаени за периодот, па така и годинава, настапија ненадејно. Оттаму велат дека во следните денови не се очекува некое позначајно зголемување на температурите, кое што би било надвор од границите на она што е вообичаено за овој период од годината. Според прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи во текот на утрешниот ден, не очекуваат температури од 29 до 37 степени, а во следните денови се очекува температурата да се движи до 37 степен. УВ индексот ќе биде 8. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.